Се работеше на подобрување најнапред на инфраструктурата во населбите со ромско население, а сега следен чекор е образованието, вели министерот без ресор, задолжен за имплементација на декадата на ромите Неждет Мустафа. Еден од проблемите е гетоизирањето, кое како проблем неколку пати се потенцираше дека постои во основното училиште Ѓорги Сугарев во Битола. Мултиетничноста е дефиниција во Република Македонија каде што сите сакаме или неќеме мораме да се ја прифатиме. А декадата е едината на ромите да се свати дека ромските деца ќе бидат во училиште таму каде што се сите други деца. Дека било која сегрегација е лоша и за самите роми и за неромите. Токму затоа се решив јас да ги мотивирам сите средништи во цела Македонија, роми, да примаат стипендија. Ова е веќе трета година која што примаат сите ромски студенти со просек на 3 примаат стипендија. Ученици, да. Целта е за да ја сватат мојата порака дека само со образованието може да се ја променат својата состојба и дека само со образованието може да се докажат како добри, способни граѓани. Она што се надева дека ќе има голем ефект, особено врз подобрувањето на здравјето на ромите, се здравствените медијатори, предвидени со акционите планови, усвоени од локалните самоуправи. Здравствените медијатори ќе имаат таа улога да можат со амбулантни коли периодично да се појавуваат во ромските населени места за да вршат преглед. Знаете дека амбулантите не им се баш така достапни на ромите и често болуваат и дури доаѓаат до тешка здравствена состојба само поради тоа што не можат да идат до амбуланта. И мене ми е целта со здравствените медијатори да им внесеме месечно по 2-3 пати амбулантна кола за да имат можност да мерат притисок, да примат одредени медикаменти и така натаму. Ние сме со еден пакет мерки со декадата кои што се во допир со самите роми, дека ќе усвојат. Знам дека ова не е доволно, знам дека буџетот исто така не е задоволен, но она што го има, го имплементираме директно со потребите на ромското население. На она што се пожалиле ромите било дека имале тешок пристап до народните кујни. На самата влада дискутиравме за тоа и донесовме една препорака сите локални самоуправи, доколку населените ромски места им се оддалечени, тогаш да користат комбина, како би можеле комбината да ја пренесат храната до живалиштата на ромите. Знаете, не е сега тоа баш достојно 3-4 километри да се иде со тенџере до народната кујна. Јас навистина верувам дека и во вашиот град таа препорака е прифатена од владата на Република Македонија со комбина да им се пренесе од народните кујни до живелиштата на ромите и тие што загрозени семејства кои што им е потребна храната да биде по достапна до нив. Министерот рече дека и за прв пат се отворени вратите на Министерствата за сите заедници согласно рамковниот договор. Со негов ангажман се работиле 148 роми во сите министерства.